Државниот секретар на Министерството за надворешни работи на Полска изрази разочараност за недавањето датум за Северна Македонија и се надева дека францускиот нон-пейпер нема да го заглави интеграцијскиот процес во Европската Унија и оваа грешка да биде избришана во март 2020-та на Советот на Европската Унија. We are disappointed that this decision about opening negotiations wasn't taken first in June, then in October. We are disappointed that it was blocked because of a skeptical position of France. We hoped that this proposal of our friends will not delay the process of EU integration for the Western Balkans state. We will analyze this proposal in the spirit of a pressure on the decision which should be taken on March, taken about opening the negotiations with Albania and North Macedonia. Северна Македонија нема зошто да се плаши од нон-пейперот од Франција, рече заменик министерот за надворешни работи Андри Жирновски, додавајќи дека земјава е подготвена и многу брзо ќе затвори половина од поглавијата. Немаме што да се плашиме, ние сме повеќе од подготвени, ние мислам дека ќе затвориме многу брзо и повеќе од половина од поглавијата. Она што е битно е што има елементи кои што треба се подржат, но не треба се биде наивен, треба се биде внимателен, да се види кои се тие делови што треба се подобрат. Она што е многу битно е сите да потенцираме дека овој процес и овој нон-пейпер не може и не смее да биде причина за целиот процес да застане. Председателот на државава Стево Пендаровски во едно обраќање за проширувањето на Европската Унија во Берлин рече дека Европската Унија не смее да ги заборави земјите од Западен Балкан, бидејќи граѓаните на овие земји заслужуваат подобар живот, услови и животен стандард.